Денеска започнува да се уредува внатрешниот дел на детската градинка во прифатниот камп кај Гевгелија. Вредните раце на тимот на невладината Отворена порта во Гевгелија денес неуморно чистеа. Ги украсуваа и новите простории кои ќе се израдуваат дечињата и нивните родители со веселиот и предновогодишен амбиент. Во текот на вчерашниот ден во кампот пристигнале голем број деца, односно околу 1600, од кои 11 биле без родителска придружба. Активисти во Грција најавуваат дека во следните неколку дена на островите ќе пристигнат нови групи мигранти и дека може да се очекува да се повторат сликите од пред неколку месеци, кога на границата со Македонија имаше огромен број мигранти кои сакаа да бидат пропуштени. Мигрантите кои пристигнуваат на Идомени со автобуси веднаш се носат кон прифатните кампови во внатрешноста на земјата, но има и такви кои веднаш по пристигнувањето од Турција се сместуваат во прифатните центри, бидејќи не ги исполнуваат условите да го продолжат патувањето. Главно доаѓале од Палестина, Иран и Мароко и многу други афрички земји. Сите тие се сметаат за економски мигранти, а не за бегалци, за кои Европската Унија не дозволува никаков влез.